Изобилие од боите и вкусовите на јаболката на штипскиот пазар. Најмногу продавачи од Ресен, а меѓу нив и Вуме Сабриу, кој со јаболкарство се занимава од дете. Идиме од Ресен. Се занимаваме 30 години со јаболка, од мало дете и тешки времиња за јаболконо. Последните години многу тешко. Секоја година има проблеми со јаболконо. Која е причината за овие тешки времиња? Нема откуп. Нема откуп. Треба да се организира да има откуп јаболконо. Единствениот излез им се пазарите, но според Сабриу и тоа е вистинска мака. Па се мачиме на пазар, продаваме нешто. Не е толку лошо, добро е на пазар. Еве се мачиме. Фала многу што и народот купува домашно од Македонија. Сепак цената е добра, потенцира Сабриу. Има цена од 25 до 50. Освен за јаболкарите, цената е прифатлива и за купувачите. Не, не, не се скапи, не. Па зимаме, како не зиме? Зимаме, сега јаболката нај се јаде. Јаболките не се скапи. Сабриу за граѓаните открива и кои се најдобрите јаболка и како да се изберат најквалитетните. Добрата јаболка е во тоа што не е прскано. Не е прскано. Третирано со препарати, тоа е најдобро. Значи, не се прскани јаболка, на тоа е. И то има многу прскани јаболка, тие не чинат за продавање.